универзитетот. Имено, повеќе деценијските истражувања на академик Цветан Грозданов и поновите истражувања на доктор Сашо Цветковски покажуваат дека портретите на иконите и фреските на Свети Климент се наоѓаат во најголем број во денешна Македонија, многу помалку во Грција, Костур и Верија, во Албанија, околу Корча и Москополе, како и во Србија во границите на Охридската архиепископија, при што најстариот портрет потекнува од 11 век од една страна, а во Бугарија не се откриени сликани представи на Свети Климент во период од 10 до 18 век од друга страна. Имајќи во предвид наведеното, е повеќе од јасно дека во Македонија Свети Климент е дел од традицијата и културниот идентитет на македонскиот народ, додека во Бугарија низ вековите зографите не го сликале, што укажува дека бугарскиот народ не го сметал и чувствувал за свој, а неговиот култ не се славел и одржувал. Вториот пример се однесува на Димитар Благоев, роден во Загоричани, Костурско, починал во Софија. Македонски политичар, интелектуалец и деец во Бугарија, кој што се школувал во Цариград, Одрин, Габрово, Стара Загора, Свиштов, Одеса и на Универзитетот во Санкт Петербург. Познати се неговите изјави во бугарскиот парламент во 1917 година по повод учеството на Бугарија во Балканските војни во Првата светска војна. Ќе цитирам: "Која историја, таа ли која вие ја фалсификувате, таква историја ние не признаваме, бидејќи целите на војната не се за никакво обединување на бугарското племе, туку за бугарска хегемонија на Балканот, поточно да се завладеат местата што и се неопходни на бугарската буржуазија да може да излезе на големите водени патишта и на Егејското море." Понатаму тој вели, повторно цитирам: "Јас сум роден од Загоричане, меѓутоа јас не сум бугарин, јас сум македонец, македонски славјанин. И како таков, ако сакате да знаете, јас сум само за Македонија како словенска земја која ќе има сопствена управа." Би сакал да нагласам дека неговото име е овековечено во името на градот Благоевград, преименуван од дотогашното име Горна Џумаја во 1950 година. Третиот пример е од декември 2020 година, кога во парламентот на Бугарија е донесен законот за светите браќа Кирил и Методи и старословенското глаголичко писмо, со кој старословенското писмо се толкува како старобугарско, а светите браќа се воспримаат како бугари. Христијанските просветители и мисионери, браќата Кирил и Методи или светите Климент и Наум се духовни лица, на кои не може да им дадете националност. Тие действувале во одредени држави, во Византија и во бугарската средновековна држава, меѓутоа тоа не ги прави ниту бугари, ниту грци, ниту македонци во современа смисла. Константин Филозофот, Свети Кирил, го изумил првото словенско писмо, глаголицата, што одговара на гласовниот систем на словенските македонски говори, кои влегле во основа на старословенскиот јазик. Старословенскиот јазик бил општо словенски јазик, наднационален книжевен јазик и служел како книжевен јазик на сите словенски народи. По грчкиот и латинскиот јазик, старословенскиот јазик е четвртиот во полна смисла литературен јазик во Европа. Другите три јазици се готскиот, англосаксонскиот и старовисоконемскиот. Уште повеќе, грчкиот, латинскиот и старословенскиот јазик низ долги векови биле единствени меѓу европските јазици во христијанското богослужение. Ова излагање ќе го завршам со мислата "Историјата учи, но нема ученици" од затворците тетрадки на Грамши. Таа мисла во Македонија, за жал, премногу често се однесува на дел од нашите политичари, па така, тие се само не ученици на историјата, а јас би додал уште помалку добри познавачи на историјата, за да можат со толкава леснотија да се однесуваат кон неа и македонската култура. Поради тоа, повторно ќе подсетам, историјата на Македонија и македонската култура воопшто не се и не треба да бидат теми за политичко пазарење. Се надевам дека оваа книга, како и книгата Прогласот на Константин Филозоф Свети Кирил, што денови излиза од печат и која содржи прилози на старословенски, словачки и македонски јазик, ќе послужат како водилка за долго очекуваното и посекувано обединување на ставовите на македонските политичари во врска со ова прашање. На крај, моите искрени честитки и благодарност до сите автори,
на прилозите, а посебно до академикатица Куќулавкова за нејзината неисцрпна енергија и енормна луцидност со која го водеше овој проект. Ви благодарам. Почитувани, пристапувајќи кон подготовката на една ваква книга во МАНУ, заедно со колегите од други научни институции, едно од клучните прашања што се поставуваше беше: до кого е таа упатена? Таа секако не им се обраќа на оние што ја доведуваат во прашање нашата посебност како народ и култура. Најмалку им е упатена на нашите источни соседи, од кои не ни треба никакво смешно признание или не знам каква комична согласност за тоа дека постоиме. Оваа книга ја упатуваме во прв ред до оние анационални фигури меѓу нас, кои тврдат или не убедуваат дека можат да се договорат или испазарат со туѓинци околу нашиот идентитет, без при тоа да се разминат и со фактите, и со реалноста, и со нашата иднина како народ. Ова книга ја доживуваме не само како зборник на аргументи, туку и како предупредување до сите трговци со нашето име, јазик, историја и култура, како опомена дека таквото поигрување, водено од дневно-политичкиот интерес, на крајот може многу скапо да не чини. Сите нас, без исклучок. Македонскиот народ има своја колективна меморија и неа не може да ја избрише никаков насилен политички договор. Тука објавените трудови на нашите еминентни специјалисти од разни области се само еден посебен израз на таа наша меморија. Сите тие сведочат против небулозите на оние што сметаат дека светот и историјата започнал од нивното доаѓање на власт. Сведочат подеднакво и против оние што си вообразуваат дека кај нас се започнало од 45-та година на минатиот век и против оние кои со доза на цинизам прогласуваат некаков роден ден на македонскиот јазик во истата таа 45-та година. Реалноста говори за нешто сосема друго. Корените не само на македонскиот јазик и на македонската култура воопшто се многу подлабоки стари векови и векови наназад. Делово што го представуваме донесува само мал избор од непрегледната литература на оваа тема, што секојдневно се збогатува и шири во Македонија и во светот. Јас по овој повод сосема накусо ќе се осврнам само на неколку клучни точки. На формален план, книгата е поделена на 4 основни тематски целини. По воведните инструктивни текстови на приредувачот академик Ќулавкова и председателот на МАНУ академик Коцарев, следи првото поглавје, кое е посветено на македонското античко наследство. Тука се објавени текстови на наши специјалисти, кои на најдобар начин упатуваат на вистинскиот научен пристап кон нашето најстаро минато. Тие имаат посебно актуелно значење со оглед на многуте недоразбирања и предрасуди што ги предизвика дневната политика кај нас. Еднаш бевме втурнати во светот на митологија и некритички теории, а потоа последниве неколку години се јави негаторски, би рекли нихилистички однос кон нашите антички корени. Накусо се оди од една кон друга крајност. Од една страна имавме фантазирање и митологизирање, од друга страна е нештото себе одрекување и погубно самооткажување од собственото историско и културно наследство. Текстовите од ова поглавје може да послужат како патогас кон вистинскиот и единствено мериторен однос кон нашето античко наследство, а тоа е објективен, стручен, одговорен, накусо научен однос. Просто речено, потребно е да се развие свеста дека ние и да сакаме не можеме да го одрекнеме фактот дека сме живееле со милениуми и дека и денес живееме на почвата на античката култура.
Ние сме се оформиле како народ на оваа почва. Може би нема цврста основа да тврдиме дека сме директни, единствени и апсолутни потомци на античките народи, на македонските простори. Но подеднакво е неосновано да тврдиме дека немаме никаква врска со нив. Не треба да се китиме со туѓи перја, како што тоа го прави нашиот јужен сосед, кој своето денешно име го позами од античките, автентични грци. Но должни сме да ја негуваме античката култура на нашите простори, која е суштествен дел од нашата национална генеза. Впрочем, тоа од нас го бара и очекува меѓународната научна јавност. Ние сме должни да се грижиме за Скупи, Стоби, Хераклеја, подеднакво како и за нашето античко духовно наследство. Напоредно со ова, едно време се разви дилемата дали нашата култура по својот происход е античка или словенска. Веднаш ќе речеме, тоа е вештачка и безсмислена дилема. Таа е одраз на еден исклучев и ненаучен однос кон културата. Како што нема чисти раси и нации во светот, така нема ни чисти национални култури. Секоја култура, па и нашата, низ текот на времето абсорбирала разни странични влијанија. Македонската историја и култура содржи и антички и словенски елементи. Тие се составен дел од нејзиниот автохтон културен профил. За тој историски и културен развој, низ кој се обликува македонскиот духовен профил, од средновековието наваму, сведочат текстовите приложени во вториот дел од книгава. Третиот дел е посветен на македонската културна историја во потесна смисла на зборот. Тука важи идејата на Мисирков за посебноста на македонскиот идентитет, кој се заснова на посебната историја, јазик, книжевност, обичаи и друго. Таа посебност се гледа и во долготрајното запазување на глаголицата на нашите простори, и во обликувањето на посебна народна книжевност и во фолклорот. Тоа е процес што во континуитет трае се до времето на природбата, пошто следи конечното дефинирање на нашиот идентитет во современа смисла. Четвртиот дел говори за уште еден аспект на посебноста на македонската култура, што Мисирков посебно го истакнуваше, а тоа е црковната историја. На тоа посебно ќе се осваре следниот говорник. На почетокот посочив кому првенствено му е упатена ова книга, а сега на крајот би укажа на незината цел. Нашата намера не беше толку да покажеме на светот нешто ново. Напротив, целта беше да се истакнат некои стари вистини и факти за Македонија, за македонскиот народ и неговата култура. Тоа не се вистини за еднократна употреба. Тоа се вечни вистини за кои нема и не може да има никаква расправа и дискусија. Има нешто што го крепи еден народ како таков, а тоа е неговото име, јазик, култура, идентитет и неговата историја. Тие нешта се столбовите на кои тој народ се држи како самосвоен и тие не смеат да се доведуваат во прашање. Не смеат да бидат предмет на расправа, договори или дискусија. Едноставно, штом нешто ќе стане предмет на дискусија, со самото тоа станува и дискутабилно. Суштествените обележја на еден народ не смеат да се изнесуваат на пазар и да се пазариме околу нив. За жал, понесени од некои лажни надежи дека некој однадвор ќе ни ги решил проблемите. Еве, веќе 30 години живееме од празни илузии. Во меѓувреме потонавме во беспаќе од бескрајни, срамни и погубни преговори и договори. И кој е излезот од овој ќорсокак на уцени и обезличување, кои не прават осакатен и презрен народ? Јасно е. Единствен излез од секој ќорсокак е враќање назад. А тоа значи повлекување од какво и да е понижувачко пазарење и истовремено запазување и негување на вредностите што го водели и одржувале во живот нашиот народ низ вековите. Оваа книга укажува на тие наши трајни вредности. Во тоа е незината главна задача и цел. Благодарам на вниманието.
Ваше блаженство, почитуван председателе на Македонската академија на науките и уметностите, почитуван ректоре, Ваша екселенцијо, почитувани академици присутни. Неспорно е значењето на историјата, на земјите, на народите, на светот. Таа е бележана од најстарите времења па се до денес. Ја има во делата на античките писатели, па дури и во свештените списи. Досега се напишани и постојано се пишуваат бројни научни трудови, па дури и за едни исти далечни и блиски настани. Некој ќе се запраша зошто. Сигурно не во потрага по некое скриено значење на историјата, туку затоа што нејзиното прераскажување, како што вели Хана Аренд, го открива значењето на она што инаку би останало една неподнослива низа на настани. Според Бликсен пак сите болки може да се издржат ако бидат раскажани во некоја сторија. Ние сме сториите што сме ги добиле, кои ни отворија хоризонти, кои постепено учиме да ги пишуваме со сопствениот живот и да им ги пренесуваме на другите. Оттаму и одговорот за значајноста на делото кој што денес се промовира. Зборникот Прилози за историјата на Македонија и македонската култура се јавува токму во еден од најтурбулентните периоди од нашата понова историја. Дело кој колку што се труди да ги расветли историските текови на македонското битисување, толку повеќе се обидува да охрабри, окуражи и одржи пред се почистите премрежја и искушенија. Нека ми биде дозволено да изразам најискрена благодарност на неуморната академик Катица Ќулавкова за идејата, подготовката, раководењето и стварувањето на проектот, кој на крајот резултираше во едно вакво исклучително научно четиво, како и на безрезервната поддршка и постојаното охрабрување од страна на председателот на академијата. Посебна благодарност и за вклучувањето на Православниот богословски факултет во овој научен подвиг, па така покрај античка, политичка, културна, овој зборник доби и дел од црковната историја, со што и неколкуте наши скромни трудови беа причислени кон оние на најеминентните македонски истражувачи и научници од дадените области. Сепак, ова е можност и да се преиспитаме за нашиот однос кон сопствената историја. Дали таа е за нас само белешка за минати настани и случувања, која не побарува никаква или никаква одговорност од наша страна. Посебно кога станува збор за црковната историја, иако и таа е неразделлива од она политичката или културната, не забравајќи при тоа соодветно да ги вреднуваме безценетите придобивки, но и да се поучиме од бројните злоупотреби на црквата низ вековите. Живејќи во време кога се прават силни обиди, верата како непријател на прогресот да се истурка на маргините на општеството, да се запрашаме каков е нашиот однос кон оставината на светите Кирил и Методи, на светите Климент и Наум, во однос на нивниот светоглед кон образованието, просветата. Да не изумеме дека нивниот живот и дело се две страници на еден лист хартија. Не може да се сочува едната ако се искине другата. Од друга страна пак, тука е Охридската архиепископија, со векови вистински духовен центар и замена за неостварената државност по Самиловото царство, која врз себе ја презема улогата на духовен авторитет и во општествената, образовната и културната сфера. Нејзиното укинување ќе отвори простор за злоупотреба на нови црковни юрисдикции во креирање и промовирање туѓински политики на соседните православни цркви. Токму затоа и од огромна важност е нејзиното возобновување како македонска православна црква, како и упорното инсистирање на нејзината самостојност. Оти токму скорешната историја ни потврдува дека заканата ниту минала, ниту е привидна, па оттаму инсистирањето на евангелско прифаќање на црковната реалност како единствено праведно решение. И така доаѓаме до моментот кога животот станува историја, а историјата станува живот. А ова заедничко дело не е едноставна книга, туку снажен спомен за сите наши предшественици, со благодарна почит за сето она што тие го имаат сторено за нашиот народ и црква. Затоа што преголем е дарот кој што тие ни го оставиле во наследство, дар кој задолжува, кој во себе носи вечен аманет за незаборав. Благодарам.
Минатата година ова време, почитувани колеги и гости, Ваши екселенци, ние утврдувавме теми, преговаравме со авторите, правевме рецензии, редакцијата интензивно работеше во време на карантин. Јас немам зборови да им се заблагодарам на сите нив, оти без нив оваа книга немаше да биде, исто како што секоја алка од незиниот процес нели е важен и како што немаше да биде и во одредени моменти на искушенија и премрежја и од поддршката на председателот Коцарев и од поддршката на Академијата. Сега ќе ви прочитам мојата беседа "Копнеш по вистина". Прилозите кон историјата на Македонија и македонската култура имаат цел да понудат непристрасно читање на историските собитија, документи, артефакти и околности, важни за разбирање на историскиот континуитет со македонски предзнак. Повод за него беше, освен вечниот копнеш по вистината, ултимативниот и посесивен став на некои политички, делумно и научни кругови во соседството, став кој успеа да се интернационализира и да се рефлектира врз современите македонски состојби и врз статусот на македонската држава. Свесни дека не постојат фиксни и непроменливи историски приказни, туку плурални слики на историското минато, како што вели Лиотар, и дека секој колективен и државноправен субјект има право на своја интерпретација на минатото, сегашноста и иднината, ние одлучивме да направиме диагонален пресек на историјата на Македонија од древните епохи до средината на 20-тиот век. Свесни дека милениумскиот македонски историски континуитет, односно неговата приказна, ги надминува актуелните државни рамки и вклучува не само празни и темни места, ами и некои зони на контакт со други, мали и големи наративи, не само соседни и не само европски. Се договоривме, мислам тука пред се како редакција, но и со авторите, да не ги игнорираме тие зони на контакт, туку да им пристапиме со силата на објективната аргументација. Оти токму чувствителните места на замисленото тело на историјата се вистинско вдахновение при толкувањето на историската стварност. Тие се јазли кои треба да се разврзат за да им се открие нивната смисла. Оти историјата не е збирштина од голи факти, не е депонија, туку скриено богатство, архив полн артефакти кои не се читливи сами по себе, па треба да бидат внимателно дешифрирани. Историската стварност е жесток судар меѓу идеалот и етичноста. Но историската наука треба да биде автономна и да го следи култот на етичноста. На Балканот тоа е особено значајно ако се знае дека и во време на мир тој Балканот е на чекор од конфликт. И во 21. век Балканот е заситен од догматични меганаративи со хегемонистички призвук, од конзервативна историографија која се повикува на факти, а всушност е хипотетична и тенденциозна. Така и се случи оваа книга да биде дело на автори со висока стручност и етичност, што пак е гаранција дека ќе биде ексклузивна научна референца, барем се надевам. Уважени, прозорецот кон светот се отвора и кога ќе свртите напред и кога ќе се свртиме назад. Тоа е обсерваторија на времето и просторот. Просторот е присутен, времето отсутно. Времето е совршен начин да се претвори присутната стварност во отсутно минато, минато кое умее да биде до болка присутно во сегашноста. Токму тоа отсутно минато се претвора во приказна, во палимпсестен запис на пергамент на кој што една постара приказна се брише, а друга нова се впишува. За на крај да останат само траги и фрагменти, што материјални, што митски, а сите интертекстуални и интеркултурални. Во основата на сето тоа е јазикот, оној јазик кој памти, јазикот кој е повеќе од приказна, јазикот кој е интимен дом, спална соба на историјата, јазикот кој е освоено време, место од каде што дзирка историјата и ја испишува личната карта на колективниот идентитет.
Секој народ има право на своја историска приказна, оти секој народ има своја историја, своја историска свест и сегашност. Затоа секој народ не само што има право, туку е должен да се однесува со почит спрема своето минато. Така прави секоја здрава нација. Амнезијата на историјата е патолошка состојба. Насилното бришење и откажувањето од минатото е самоубиствен порив. Историјата која има своји законитости, тоа го потврдува и на тоа не поучува. Македонија денес е ставена во ситуација да бира меѓу две зла, да се откаже од она што де факто била и да прифати да биде нешто фиктивно. Живееме со децении во состојба на постојано одлагање на стварноста, а сонот ни е кошмарен, не баре сме дел од некоја губитнички дизајнирана игра. Дали навистина сме доведени во ситуација да го направиме од немајкаде најлошиот избор? Има ли излез од тој безизлез? Зошто воопшто ни се наметнува психологија на губитници? Ајде да се поучиме од историјата. Секое време има своји слепи агли, своји мртви точки. Еден термин од Амин Малуф, францускиот академик од либанско потекло. Ако ја посматраме стварноста на такви агли, многу реални нешта ќе бидат невидливи. Реално време е да излеземе од зоната на колективното слепило, правејќи мост меѓу минатото и иднината. Тоа можеме да го направиме со безкомпромисна наука и благородна визија. Нема потреба од обсесивна приврзаност за историјата, но исто така нема место ни за геймерски политики. Време е да се запрашаме дали оние кои ја поставуваат историјата како услов за европска интеграција и користат дискурс на репресија по однос на нашето потекло и име, не прават обратна проекција. Дали за таквиот репресивен дискурс стои хегемонистичка аспирација? Кому му пречи македонската историска приказна? Кому македонскиот суверенитет? Вистината не го исклучува пријателството, ниту пријателството вистината. Вистината е можеби кревка, но и во својата кревкост таа е силна, моćна. Во актуелниот миг, токму отпорот против порекнувањето на македонскиот идентитет е изворот на нашата моќ. Тој создава критична маса, ја буди колективната свест. Македонија е речит пример за тоа дека она што е предмет на негација станува доминанта на идентитетот. Не дека го упростува идентитетот, не дека го догматизира националното чувство, туку затоа што ако е навистина суверен субјект, мора да се угледа на другите суверени субјекти и да го бара она што им следи и не му следи според меѓународните конвенции на сите нации, па и на македонската. Најдобра аргументација во прилог на Македонија, уважени гости, и на македонската кауза е науката, а најдобра заштита се конвенциите на Обединетите нации. Не треба да бидеме исклучок, оти исклучокот никогаш не го потврдил правилото, туку само го релативизирал. Оти слободата е живата мера на суверенитетот. Но суверенитетот не е еднаш за секогаш даден, затоа треба да се негува, а пред се да се практикува и во општеството, и во науката. И да се знае, секое посегање по културната историја на еден народ навестува посегање по неговата територија и држава. Културната хегемонија е политичка, така барем тврди историјата. Ви благодарам на сите. Да ви известам дека Академијата одлучи по многу символична цена да се денеска да биде достапна книгата до сите вас. И се надевам дека ќе организираат некако службите, авторите да се сликаме конечно еднаш заедно. Има автори со кои што цела година соработуваме, ама лично не сме се сретнале од X причини, меѓу другото и од COVID протоколите. И благодарам на сите.